Работниците од истокот најболни во државата. На секои 1000 вработени осигуреници, 36 се на долги и чести боледувања. Најчесто ги боли тоа што не може да се докаже, што раѓа претпоставка дека болестите на сите не им се реални. Има некои па и со протекција што зимат. Одмарат си, одат си на одмори, шетат си се. По Кочанскиот крај и Штипскиот крај, боледување по неколку месеци у годината за да си сеат оризи, да жнеат оризи. Постојат и лажни, не знам, лажирани. Поради ова во државата биле искористени речиси 15.300 боледувања, за што се исплатени 456 милиони денари. Од овие боледувања, повеќе од 15% се на пациенти од источниот регион. Овде има најмногу повреди на работни места, 73, 1462 отсуства заради болести и 333 поради нега на лице. Просечно на 1000 осигуреници подолго од 31 ден овде се лекувале 36 лица, што е за 22% повеќе од државниот просек. Вака сомнителните високи бројки беа причина за контроли од страна на фондот, кои наместо во постела болните ги најдоа на ниви, друга работа или во странство. Целата оваа анализа ја заокружува и податокот дека најголем дел од лажните боледувања се дело на вработени во администрацијата.